Dvomesečno bebe odbitolo je pozitivno na COVID-19, a se zarazilo od babata koja žive evo drug grad. Бебето е со лесна клиничка слика и е под надзор на матичниот педијатар, информираат од Министерството за здравство. Исто така, позитивна на вирусот е и мајката на бебето. Ова досега е најмладиот пациент во Битола заболен од COVID-19. Во август позитивно беше и 3-месечно бебе, а во моментот болеста е во тек и кај 3-годишно дете. Во Битола, од почетокот на пандемијата до денес, 388 лица се заразиле од вирусот, а болеста е во тек кај 105 битолчани, починале 13 лица. Иако Битола е еден од градовите каде нема високи бројки на заболени, сепак во последната недела има пораст, а вчера е регистриран дневниот рекорд од 12 позитивни.